100 novi kontejneri ќе го собираат Штипското ѓубре. Станува збор за пластични контейнери со капацитет од 1,1 метар кубен, за чија што набавка ИСАР плати 14.000 евра. Овие стоканти ќе бидат поставени ширум целиот град. Прво ќе биде офатено централното градско подрачје, потоа ќе биде офатено 8 ноември, улицата Партизанска. Значи, старите контейнери кои што ќе ги извадиме, ќе бидат репарирани, исчистени, дезинфицирани и ќе биде таму појачано каде што ќе има недостиг од контейнери, каде што ќе зафали, ќе ставиме таму од старите контейнери. Дали овие контейнери ќе значат и почист град? Дневно Штипјани прават од 250 до 280 метри кубни цврст комунален отпад. Тој отпад се собира во 350 мали контейнери од 1,1 метар кубен и 200 контейнери од 5 метри кубни. Со овие 100 контейнери, ние ќе го зголемиме значително бројот на малите контейнери и се надеваме дека со нив градот и вака е чист, уште почистки биде. Сепак и понатаму клучна улога имаат граѓаните. Када апелот овде би бил до граѓаните, нивната совест и одговорност према собствената средина, собствената улица, собствената града мора да биде најголем. Да ги чуваат прво контейнерите, да го фрлат отпадот во контейнерите, да се јават во ИСАР ако има нефрлен отпад. И верувајте, ако не го уништува тоа што го создаваме ние, ќе створиме услови да нашиот град ставен истина биде она место што го посакуваме сите, да биде стварно чист град. Дополнително за десетина дена треба да пристигнат и два камиона за исфрлање на смет, што значи и побрзо и по-квалитетно собирање на ѓубрето.